Добар ден, на половина час попладне стартуваат вистите на канал Плус Телевизија. Иве дел од она што го подготвивме за вас. Отворен ден на Агенцијата за вработување има денес во Виница. Невработените имаат можност за запознавање со сите активни мерки за вработување. Водици во Злетово се празнува на оригинален начин. Светиот крст во осветените води на Злетовска река го бараат само брачни двојки, кои во брак стапиле најмногу пред една година. Внимателно возење со бракеот се одвива во зимски услови. Посебна внимателност се препорачува на местата со снежни намети. Задолжителна употреба на зимска опрема на патот Тетово-Попова-Шапка. Во Виница во теке отворениот ден со Агенцијата за вработување. Од 10 до 16 часот и 30 минути заинтересираните за некои од владините активни мерки за вработување ќе бидат детално информирани од Агенцијата за вработување и Центарот во Виница. До крајот на јануари отворена е можноста за аплицирање за грант за самовработување преку отворање собствен мал бизнис. Оваа мерка се реализира од 2007 година и е една од најуспешните мерки за вработување кои ги реализира владата на Република Македонија. Грантот офаќа обука за предприемништво, набавка на опрема и репроматеријали и поддршка советодавна за правење на одржлив бизнис план. Грантот може да се движи оваа година, имаме одредено зголемување на износот на средства, може да се движи од 201.000 денари па се до 349.000 денари за оние кои што се кои што ќе имаат поиновативни бизнис планови и оние кои што ќе имаат план за развој на сопствената компанија и потреба од повеќе вработување. Може да се финансира и дополнително вработување со грант од 92.000 денари. Со бракеот денес во поголем дел од државата се одвива во снежни услови. Поради силен северен ветер на патните правци Штип Кучани, Клучка, Штип Радовиш и Свети Николе Куманово. На места има појава на наноси од снег на коловозот. Се препорачува внимателно управување со возилата и прилагодување на брзината спрем условите на патот. Слична е состојбата и на Клучката, Штип Радовиш и Свети Николе Куманово. Забрана за тешки товарни возила и автобуси има на патниот правец Тетово-Попова-Шапка, а за останатите возила задолжителна употреба на зимска опрема. Кафе, чај, прошетка низ градот под Исарот со обука за јапонска програма за туристичко менаџирање подготвува библиотеката во Штип во соработка со Совет на млади. На прошетката, односно обуката, ќе може да присуствуваат заинтересираните граѓани, професори и ученици. Пријавувањето за учество во овој настан е до 21 јануари. Народната установа Библиотеката Гоце Делчев Штип организира уште еден инвентивен настан. Во петок 22 јануари, преку кафе, чај, прошетка низ градот под Исарот, ќе се спроведе обука за јапонска програма за туристичко менаџирање и емитување емисија за Штип. На прошетката ќе може да присуствуваат заинтересирани граѓани, здруженија на граѓани, професори, ученици од 8 и 9 одделение, ученици од средните училишта и студенти, на кои на крај ќе им бидат доделени потврди за учество на обука. Пријавувањето трае од 18 до 21 јануари 2016 година. На обуката ќе биде презентирана јапонска програма за развој и менаџирање на туризам под наслов Tourism Destination Marketing under the Cooperation between the Public and Private Sector, што предавачката Регина Икономовска ја посети како номинирана од Туристичката комора на Македонија и Секретаријатот за европски прашања, овозможена од Јапонската агенција за меѓународна соработка. Таа програма служи за да се принесат, адаптираат и имплементираат светските модели за маркетинг и менаџирање на туризам, меѓу кои е и комерцијалниот филм како алатка за промоција и продажба на дестинација. Со искуството од циклусот емисии под наслов «Чудесна земја», што Икономовска има заокружено со 27 емисии, во кои туризмот има секундарно значење, та беше подобна за да го соврши тој модел кој во Јапонија активно се користи. Темата се сите начини на промоција на туризам, но меѓу нив акцентот е и на филмовите, а Регина преку незиниот циклус «Чудесна Македонија» има направено емисија за Штип. Презентацијата ќе трае еден час по кој ќе биде пуштена како пример емисија во која ќе има одредена регионална дестинација,
а тоа е емисија за Штип. Конкретно во Штип има можност за урбан, културно-цивилизацијски, универзитетски, студентски, етно и други типови, односно класификации на туристички ресурси. Тоа ќе биде обука во која ќе се дискутира околу урбаниот и филмскиот туризам и за искуството што Економовска го пренесува од Јапонија. Темата ќе биде заокружена и со пример, и тоа токму со документарна емисија за Штип, чиј уредник е Регина Економовска. Во сите православни вирски храмови привршуваат подготовките за вирскиот празник Богојавлиње водици. Во раните утрински часови се осветуваат водите на реките, езерата, базините, по што се фрла Светиот Крст. Во Слетово општина Провишти, утрешниот празник се слави на уникатен начин. Во државата, па и пошироко единствено во Слетово, рано наутро, младоженците кои стапиле во брак во предходната година се капат во Слетовска река и го бараат Светиот Крст. Тие уште пред искре сонце во придружба на најблиските и на местното население одат во црква на утринска литургија, од каде со свечена литија одат до местото викано Пишка на Злетовска река, каде по светување на водата се капат и го бараат Светиот Крст. Целата манифестација е пропратена со музика и песна. Една Израелка избодена со нож и убиена во својата куќа откако палестинец провалил во куќата и ја нападнал, соопшти израелската армија. Убиството се случило во еврејската населба Отинел близу до Хеброн. Представник на полицијата изјави дека убиената Дафна Мейр била во 30-тите години и била мајка на две деца. Безбедносните сили покренаа голема потера по убиецот користејќи хеликоптери и воени возила. Од почетокот на октомври, од кога почнаа нападите со нож и со огнено оружје, врз цивили од страна на главно млади палестинци и израелски арапи, беа убиени 27 израелци. Соединетите Американски држави ќе му вратат на Иран 1,7 милиарда долари долг и камата од времето на Исламската револуција во 1979 година, пошто следуваше прекин на дипломатските односи, соопшти Американскиот државен секретар Џон Кери. Враќањето на парите е резултат на спогодбата пред Меѓународниот суд во Хаг и е посебен случај од десетината милиарди долари кои се замрзнати во странски земји и до кои сега по укинувањето на санкциите Иран може да има пристап. Председателот на Соединетите Американски држави Барак Обама рекол дека ова е многу помала сума од тоа што барал Иран, пренесува Франс Прес. Кери навел дека ова се однесува на 400 милиони долари кои биле замрзнати од 1981 година и уште 1,3 милиарди долари камата. Љубљана е подготвена да ги следи Германија и Австрија и да воведе рестрикции за мигрантите. Ако Австрија и Германија воведат ограничување за прием на мигранти, Словенија ќе го стори истото. Ова се наведува во соопштението на словенечката влада која беше објавена само час по изјавата на австрискиот канцелар за привремено запирање на Шенген договори од страна на Австрија. Согласно Шенген правилата, Австрија може да воведе контрола на границите ако се создаде ситуација која ја загрозува безбедноста на државата. Оваа мерка сепак треба да биде обелоденета и на сите земји членки на Европската комисија, се вели во соопштението од Љубљана. Ако Австрија воведе гранична контрола за земјите членки на Европската унија за да има контрола на границите и бегалскиот бран, Словенија веднаш ќе ги воведе истите мерки, предупредува владата во Словенија. Ако Европската Унија не успее да ги заштити надворешните граници, иднината на Шенгенскиот договор ќе биде ставено под прашање, смета канцеларката на Австрија. Заврши и женскиот дел од турнирот Вардар еден живот една љубов. Клубот од Делчево може да биде презадоволен од постигнатото бидејќи го повтори успехот на машката ракометна екипа. Освоено е третото место во генерацијата 2000-2001. Марија Гоцевска од тимот на ракометниот клуб Делчево е најдобар стрелец и најдобар играч на првенството, додека Теона Димитровска е прогласена за најдобар десенбек. Освен овие успеси, освоено и трето место на членовите во склоп на Академија 2, Бојана Захариева и Сандра Величковска. Бојана Захариева влезе во идеалниот тим на правенството како најдобар голман. Во генерацијата пак 2002-2003 во борба за петото место ја совладаа екипата на Кастратовиќ со 14-11.
Во оваа категорија во идеалниот тим се најде членот на ракометниот клуб Делчево Лора Велевска како најдобар левбек. Инаку на овој зимски турнир настапија и најмалите во мини ракомет, тие се првци во своите категории. Се на се одлично издание на сите играчи, достојно представување на клубот и градот Делчево. Толку во овие вести, останете и понатаму со програмата на Канал Плюс со денешните случувања. Гледајте во дневникот во 16:30. Пријатен ден.